Езерото не сека бетон, него пресошувајте блатото, итно урнете го хотелот, скандира денеска жителите на Лагадин. На заеднички протест пред ново изградениот хотел, охригенино и граѓани од другите градови побараа мораториум на градењето цврсти објекти долж крајбрежјето на езерото. Велат го бранат градот од урбаната мафија, бараат спас за Охрид и стоп за бетонирањето. Протестирам против овој конкретен хотел, ја протестирам против било какви во моментов непланирани, необмислени, не спремни решенија за изградба на урбанизација неправилна на целото крајбрежје. Така сега дозволиме да се изградат понатаму рапидно, забрзано ќе почне таа урбанизација. Од Охридското езеро верувајте за 20 години од сега нема да има ни тронка од оваа квалитетна вода што ја имаме се уште денеска. Веќе е доста загадена, секој ден сведочиме фекалии како пливаат. Лагадинци велат дека нема да запрат. Нивната волја мора да биде слушната од надлежни. Во спротивно се подготвени да блокираат патни правци. Меѓу другото, денеска символизираа пресушување на блатото, загадување на езерската вода и зелениот појас, видлив производ на интензивната урбанизација последниве години. Ние сме намачкани со глина која што е не е штетна ниту за кожата, ниту за повелете и вазда намачкаме, ниту за околината. Го символизираме блатото кое што се сушува, пресушува, така што и ние сега на жештина ќе почнеме да се сушиме и да се распаљаме. Ненормално е толку да не се грижиме за ова што го имаме и за кое што имаат војни губено за ова парче земја. Мислам, гревоте и срамоте за ситни интереси, за краткотрајни размислувања, за мене, за моите деци, моите евентуално внуци, да уништувам нешто што стои овде милиони години што треба да стои. Првата мерка која протестантите гласно ја побараа е итно рушење на хотелот. Велат дека, иако има забрана, изведувачот го изградил речиси до кров, па го повикуваат Министерството за транспорт и врски да издаде наредба за негово уривање. Собственикот на хотелот пак вели дека нема ништо против објектот да се сруши, но под услов да му бидат исплатени сите потрошени средства досега. Тој за телевизија 24 во неколку наврати рече дека хотелот го гради легално, а одобренијата ги добил навреме од Општина Охрид. Сега останува на ресорното министерство да одлучи дали фамозниот хотел ќе се догради или претвори во зелен појас и дали конечно ќе ги слушне барањата на граѓаните.